понатаму на истата тема, меѓутоа од Скопје во живо колегата Мартин Николовски се вклучува од паркот на пчелата, кој што оваа година за прв пат беше отворен и служи и да едуцира и да информира за пчелата и нејзиното значење. Мартин, гледаме дека сте веќе подготвени, па повели со разговорот. Да, Симона, токму така на 20 мај во кругот на Факултетот за земјоделски науки и храна беше отворен првиот парк на пчелата во земјава. Овој парк првенствено е наменет како училница за студентите, но и за сите посетители на сите возрасти да можат да се запознаат во улогата и значењето на пчелата. А токму утрово на таа тема разговараме со Гуран Алексовски, кој е дипломиран земјоделски инженер. Гуран, добро утро и добре ни дојдовте во Македонија наутро. Паркот на пчелата беше отворен токму на еден символичен датум на светскиот ден на пчелата. А колку тоа значи за пораката што сакате да испратите за автохтоното значење на пчелата во Македонија? Најпрво добро утро до вас и до вашите гледачи. Да, се наоѓаме во паркот на пчелата. Паркот символично, како што кажавте, беше пуштен во употреба, беше отворен, официјално отворен за посетители на 20 мај. Оваа година, зашто 20 мај? Затоа што тоа е официјалниот, односно светски ден на пчелата. Многу работи тука се поклопија. Словенците го иницира, односно Сдруженијето на пчеларското удружение на Словенија го иницираше тој датум како официјален светски ден на пчелата. Исто така овој парк е направен со поддршка на Министерството за надворешни работи и европски работи на Република Словенија, со поддршка на Адра Словенија, Адра Македонија и во соработка со Факултетот за земјоделски науки и храна во Скопје и лабораторијата за биологија и селекција на медоносни пчели. Така што многу работи се поклопија, затворена беше една успешна соработка помеѓу сите овие владини и невладини научно-истражувачки институции. Така да на крај успеавме да добиеме еден одличен производ, едно место, едно катче каде што секој граѓанин без разлика, како што кажавте, на возраста може да дојде овде и да помине, па би рекол слободно може час и повеќе во една убава атмосфера и не само да помине туку и да научи доста за пчелите, како за медоносните пчели, така и за сите останати видови на пчели. Сега, бидејќи тука гледам, освен пчелни кошници, имаме и бројни растенија. Од какви елементи е создаден овој парк? Што содржи? Паркот, замислата, идејата, пред се морам да кажам дека беше на професор доктор Александар Узунов, нашиот професор по пчеларство. Паркот е збогатен со многу содржини, како што може да видите. Најпрво, тука се застапени голем број на медоносни растенија, кои значат нешто во однос на исхраната на сите видови пчели на ова поднебје. Така што морам да кажам дека преовладуваат оние автоктони растенија, кои најчесто ги има на нашава територија. Тука до нас е, често велиме ние, срцето на паркот. Ова е шестоаголник, ова куќичка, овој објект во форма на саќе, нели, шестоаголно саќе. Во него се наоѓа содржина и материјали кои нудат едукација и информирање на граѓаните во однос на диверзитетот на медоносни пчели, во однос на биологија на медоносните пчели. Тука секако и нашата може да се информира за нашата автоктона македонска пчела Апис мелифера македоника. Има информации за морфологијата, анатомијата и физиологијата на медоносните пчели, штетниците и непријателите и болестите се тука застапени. Опрашувањето како битен фактор за воопшто за постоењето и биодиверзитетот. Тука се пчеларството како стопанска дејност, алат, опрема во пчеларството и секако апитуризмот, апитерапијата и се она што пчеларството го нуди како
да речеме како услуга. Многу информации. Интересни содржини, интересни информации за секој еден посетител што ќе дојде да го посети паркот на пчелата. Кажете ми, иако само неколку месеци од како е отворен овој парк, каков е интересот кај граѓаните? Доаѓаат ли тука? Забележуваме, иако сега нели од 20 мај веќе настапи периодот на летни одмори, каде што граѓаните повеќе преферираат нели некои други дестинации, но забележуваме чести посети од граѓани, тоа се индивидуални посети, инаку паркот е отворен, слободно може секој кој е заинтересиран да помине да проведе известно време тука. Да, го посетуваат и студентите од факултетот, како што кажавте, ова е објект кој нуди едукација пред се за таа категорија на граѓани. Нашите студенти, односно студентите од факултетот за земјоделски науки и храна го посетуваат, нашите колеги. Имавме посета и од студенти од факултетот за ветеринарна медицина. Можам да кажам дека интересна посета имавме и од студенти од Германија. Скоро имавме посета на студенти од Холандија, од факултетот во Мастрихт, кои што не само што го посетија, туку ни помогнаа во расчистување на паркот, уредување на паркот, така што побудува интерес паркот, полека и ние го афирмираме, бидејќи се уште нели многу граѓани не се информирани, не знаат дека паркот. Да, споменавте на почетокот од разговорот дека овој парк е отворен со помош на донатори, особено од Словенија. Сега пред малку споменавте дека ви помогнале за расчистување на паркот студенти од Германија. Колку е важна поддршката од вакви организации? Многу. Без овие организации, без овие субјекти, немавме ни да го имаме паркот, реално. Но секако тука се и напорите и поддршката која што ја добивме и од факултетот за земјоделски науки и храна. Така што, како што кажав, се склопија некако сите оние коцки, цел тој мозаик се состави и преку таа успешна соработка почнувајќи од владата на Република Словенија па до овие невладини организации преку факултетот за земјоделски науки и храна го добивме ова што денес го имаме и секако верувам не само јас како дел од лабораторијата, туку сите на факултетот и сите како граѓани треба да бидеме горди што за прв пат имаме едно вакво место каде што може да ги изучуваме, да се запознаеме за пчелите и како што кажав, не само медоносните, бидејќи парк на пчелата е парк на сите пчели. Знаеме дека во светот има некаде десетици илјади видови на медоносни пчели. Во Македонија има неколку илјади видови. Паркот е посветен токму на нив. Имаме дел за медоносните пчели, но имаме дел и за сите оние други опрашувачи, како што е хотел за инсекти, како што е за прв пат песочно живеалиште сандариум, каде што пчелите можат да се внездат под земја, затоа што голем дел од нив живеат, се населуваат и се внездуваат под земја. Ние знаеме дека на височини, но голем дел живеат и во земја. Така, и Горан, за крај на нашиот разговор во ова линковско вклучување, какви иницијативи, кампањи спроведувате се со цел да се подигне свеста за заштита на пчелата, бидејќи знаеме сите колку е важно? Точно така, лабораторијата за биологија и селекција на медоносни пчели во соработка повторно со граѓански здруженија, пред се кои делуваат во областа на пчеларството, реализира низа активности за промоција и едуцирање на пчеларите и граѓаните воопшто за значењето на пчелите. Заедно со здруженијето МАКБИ или Македонска пчела од Негорци се реализира кампањата Одледувам Македоника, Одледувам наше, каде што ги мотивираме пчеларите и ги запознаваме од значењето колку е битно да се одледува автохтониот подвид на медоносна пчела. Тука се неколку кампањи за едукација на пчелари кои лабораторијата во соработка е со здруженијето Матица од Скопје го реализира секоја година. Најверојатно тоа ќе биде еден традиционален настан АПИ форум за почетници. Заедно со граѓанското здружение Адра се реализираат активности за едукација на пчелари почетници, пред се жени и млади лица. Така да лабораторијата стои на располагање за сите граѓани, за сите пчелари, се она што го практикува како и го работи во однос на истражување, научно-истражувачка дејност, сите тие проекти, на крај сите тие резултати
се представуваат пред пчеларите затоа што секако нели лабораторијата е во функција на пчеларите, се она што е ново, се она што значи нешто во пчеларството е веќе докажано, испробано, тестирано, научно докажано и може да се аплицира на пчеларниците, ние го презентираме несебично пред пчеларите. Така, Горан, ви благодарам за одвоеното време и гостувањето во Утро во Македонија на утро. На нас ни преостанува да упатиме покана до сите гледачи што не биле во посета, да го посетат првиот парк во земјата, паркот на пчелата, што се наоѓа во кругот на Факултетот за земјоделски науки и храна во Скопје. Колеги?